Почитуван председател на владата на Република Северна Македонија, господин Зоран Заев, почитувана министерка за труд и социјална политика во владата Република Северна Македонија, госпоѓа Мила Царовска, почитуван директор на одделот за здравствени системи и јавно здравје на Светската здравствена организација, господин Ханс Клуге, почитувана госпоѓа Жихан Тавила и останати представници на Светската здравствена организација, почитувани амбасадори, министри, колеги доктори, дами и господа. Имам чест и одговорност денес пред вас и пред јавност во име на Министерството за здравство да зборувам за нашата визија и за патот на промените кон подобар здравствен систем, за основата на која се темели здравството, а тоа е примената здравствена заштита. Наш приоритет се граѓаните и нивното здравје, затоа континуирано работиме за изнаоѓање на можности кои ќе придонесат за подобро здравје на граѓаните. Во нашата земја досега се воведувани различни интервенции во здравствениот систем кои длабоко ја сменија структурата и организацијата на истиот. Примарната здравствена заштита е клучна и повеќе од потребна интервенција за подобрување на квалитетот, континуитетот и севкупното спроведување на здравствените услуги. Верувам дека покри подобрување на повисоките нивоа на заштита во здравствениот систем, примарната здравствена заштита останува главен темел за унапредување на здравството. Иако овој форум е фокусиран на примарната здравствена заштита, би сакал да ги посочам анализите од веќе имплементираните мерки кои ги имаме и на другите нивоа на здравствена заштита, кои ќе надополна сликата како да се подобри севкупниот систем, бидејќи само така ќе добиеме комплетен, здрав и интегриран систем на услуги. Со добар систем за релативно кус период успеавме да намалиме новороденичката смртност. Условите на клиниката за гинекологија и акушерство ги доведовме на ниво каде истата е намалена за 8% поени. Ги подобруваме условите секаде каде што има деца за лекување, купуваме нова опрема, образуваме и вработуваме кадар. Одобрена е набавка на 8 мамографии во вредност од 85 милиони денари кои ќе се дистрибуираат низ целата земја каде е најкритично и во руралните средини. До граѓаните ги доближуваме програмите за скрининг и превенција од рак на дојка и цервикален карцином. Со измените во Законот за здравствена заштита, со окинувањето на паралелниот увоз на лекови, воведуваме нови типови на инсулини, ги зголемуваме бројот на инсулинските пумпи, буџетот за набавка на лекови за лицата со ретки болести, односно почнавме битка за подобра здравствена заштита. Но секако примарното здравство е почетната точка. Наши приоритети се превенцијата и грижата за превалентните заразни и незаразни болести, како и нивните фактори на ризик, менталните нарушувања, но и подобрување на грижата за мајките и децата. Грижата за старите и ранливите групи на населението, односно поздравиот живот да стане реалност, без разлика на возраста и социоекономскиот статус. Врз основа на анализата на податоци и информациите обезбедени од значителен број засегнати страни и експерти, во периодот од мај до декември 2018 година во Македонија се спроведува низа проценки на системот за спроведување на здравствени услуги со подршка на Светската здравствена организација, со особено внимание на квалитетот и интеграцијата на услугите. Паралелно со ова, со Светската банка работиме на проценка на здравствениот систем со посебен фокус на ова ниво на здравствена заштита. Цел беше да се утврди нашата нова визија и стратегија, да се утврди новиот модел кој ќе одговори на предизвиците и ќе се заснова на зајакнување на примарната здравствена заштита како основ за обезбедување подобро здравје и здравствен систем воопшто. Но исто така да го намалиме оптеретувањето во болничкиот сектор и да најдеме решение за предизвиците со кои се соочуваат здравствените работници. Примарната заштита треба да биде ориентирана кон заедниците кои ги обслужува, да се искористи искуството од неодамна започнатиот успешен проект на нашето Министерство за грижа на лица во домашни услови, кој го работиме заедно со Обштините и Министерството за труд и социјална политика. Во примарната здравствена заштита, подобрување на квалитетот на пациентите и понатаму ќе биде наш клучен предизвик. Ги повикувам во еден инклузивен процес сите засегнати страни, државни институции и граѓанскиот сектор и сите заедници со цел да се поддржи и обезбеди подобрување на севкупните перформанси, на давањето на здравствените услуги и остварување подобра интеграција. Очекувам да работиме заедно за да овозможиме сите луѓе во нашата земја да имаат пристап до квалитетни услуги во примената здравствена заштита поблиску до својот дом. Благодарам.